Чекај да видам уште колку останаа од овие моите. Уште двајца. Александар. Александар! Тука е Александар? Да, да. Ајде, влези си, Александар, полека ќе ми ја скршиш вратата. Не, не, на сакање беше. Добар. Видно сум возбуден. Добар ден, Александар. Добар ден, професорке. Добар ден, како си денес? Видно возбуден. Возбуден, возбуден. Што ќе биде, како ќе биде, цела ноќ не сум спан. Не е страшно ништо, така како не учевте цела година, ова е поправен испит. Па, сега. Лесни се прашањата, ич да не се секираш. Лесни се за тој што има учено. А повтори? Не, не. Е, па ќе има шанса да ја повториш годината. Колку сте саркастична. Александар, Александар. Да? Првото прашање е многу лесно. Ајде. Ако знаеш малку историја, прелесно е. Прво прашање. Кога започна Илинденското востание? Илинденско. Илинденското востание на 2 август 1903 година во Крушево. Браво, браво. Ме лажеш, си повторил. Точен е одговорот, точен. Второ прашање од македонски јазик и литература. Кој ја напиша Глаголицата? Ја започнал Кирил, а ја завршил Методи. Браво, Александар. Точен одговор и на второто прашање. Ајде едно од општа култура, да не се маткаме многу. Трето прашање, дали постојат вонземјани? Па, професорке, јас колку што имам прочитано од литературата, се верува, ама не е докажано. Да, така. Се верува, ама не е докажано. Браво. Точен е и овој одговор, слободен си, положи, браво. Понеделник ќе дојдеш, ќе си земеш оценките. Ба ла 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 лонг, ба ла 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 лонг, ба ла ла ла. Абе, ти си. Јас? Абе, нема. Ти си, те чека ова. Немав пари да му купам прасе, грав му носам. Абе, каков грав, седи, застани од таму, ќе те падне, ќе повториш годината. Те молам, кажи ми само две, три, четири одговори од Ќе ти ги кажам, прашањата се многу лесни. Запамти ги. 2 август 1903 Крушево, ја започнал Кирил, завршил Методи и се верува и не е докажано. Ајде, влегувај. Тенџер. Сум сконцентриран. Оди, ајде, тенџер, ќе му носел тој. Ајде. Еве го наставничке. Ајде, нека влези последниот. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Леле, леле, леле. А да одеше малку на фризер, на бербер да се средиш. Шо имидж овој ваков? Таков ми е стило, синка. Ма тебе те нема, бе, те нема, тебе цело полугодие не те ни познавам. Ме нема кај да ме има. Ау. Слушај, ваму, полека, Господе, ама, леле, ќе го викнам директор. Полека, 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 полека. Ми го искрши цело биро, обратно се седнува. Леле, ова младината денешна, Господе Боже злате. Леле, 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 во уши ме дупиш, не зборај. Ама јас тебе ќе те отстранам од часот веднаш. Е, да знаеш. Е, готово. Да знаеш. Ајде. Оти имате лебарки. Дечко, шо имаш пушено ти? Јас? Ништо. А шо имаш пиено? Геврек јадев сабајле. Геврек јадеше сабајле. И дупка. Ајде, не можам со тебе да се расправам. Не можам да се расправам со тебе. Треба да одам на 8 март, ме чекаат колешките, ќе одиме на забава. Не ви купив еден лазач? Лазач, нема потреба, нема потреба. Да преминиме на главното, прашањата. Полека, полека, дечко, полека, полека, не се возбудувај толку. Слушај, ваму, сега ајде кажи ми име, презиме. Јас? Да. Драганче. Илиевски. Со колку и? И Драганче Илиевски. Добро, Драганче, кога си роден? 2 август 1903 во Крушево. 2 август 1903? Дечко, кој те направи тебе во 1903 во Крушево? Започнал Кирил, завршил Методи. Ја. Извини вака, ама ти малку да не си шлакнат? Па, се верува, ама не е докажано.